Наместо да одредуваат високи цени за кесата, да се врши нивна селекција и рециклирање, бараат од групацијата на производители на пластични маси. Велат дека за тоа да го преориентираат производството кон биоразградливи кеси, треба да вложат по околу 5 милиони евра, а дополнително не им се достапни материјалите за производство.